Почитувани граѓани, почитувани медиуми, почитувано раководство на Алкалоид. Денеска имавме честа да ја посетиме најголемата компанија од фармацевтската индустрија во нашата земја, Алкалоид АД Скопје. Нашиот најпознат македонски бренд во светот. Најнапред сакам да изразам голема благодарност до директорот Живко Мукаетов и тимот на Алкалоид за гостопримството и посветеноста во организацијата на оваа наша денешна посета. Целта на посетата е да ги споделиме информациите со менаџментот на Алкалоид за значењето на финансиската поддршка од Планот за економски раст, за постигнатите резултати што компанијата Алкалоид ги бележи и одблиску да се запознаеме со производствените процеси и технологии што оваа наша реномирана домашна компанија ги спроведува. АД Алкалоид Скопје претставува врвен македонски бренд во фармацевтската индустрија, по која нашата земја е позната во светски рамки преку производство и продажба на фармацевтски, хемиски, козметички производи и производи од билно потекло. Како што не информираше директорот Мукаетов, компанијата има повеќе од 2000 вработени и просечната нето плата по вработен во Алкалоид изнесува над 44.600 денари или над 700 евра, што е за секоја пофалба и е во насока на владиниот апел до компаниите за исплата на повисоки плати за вработените. Изминатата 2018 година компанијата реализирала 212 нови вработувања и инвестиции од над 17 милиони евра. Особено задоволство ми претставува што денес, заедно со директорот Мукаетов и вице-премиерот Ангјушев, но и во присуство на министерот за здравство и министерот за инвестиции господинот Чапуриќ, ќе ги споделиме со јавноста овие одлични перформанси на компанијата и информациите за финансиската поддршка што ја доби компанијата од Планот за економски раст, со кој за прв пат ги изедначивме условите и критериумите за поддршка на инвестициите и конкурентноста на домашните и странските компании. Алкалоид, како една од нашите најуспешни домашни компании, за прв пат добива финансиска поддршка од државата. Со оваа наша домашна компанија потпишавме договор за финансиска поддршка за нов инвестициски проект на компанијата во времетраење од 5 години и кон крајот на изминатата 2018 година на компанијата по овој основ и беа исплатени финансиски средства во висина од 35 милиона 292 2916 денари. Повеќе детали за реализацијата на инвестицискиот проект ќе ни каже секако директорот Мукаетов. Она што е важно е дека нашите македонски компании сега се третираат со почит и поддршка од својата држава, во која што ги плаќаат даноците и давачките и придонесуваат за економскиот развој. Овој модел на поддршка преку Планот за економски раст се покажува како доста успешен и за домашните компании, но и за привлекување на странските директни инвестиции. Изминатата 2018 година имаме рекордни странски директни инвестиции во висина над 624,5 милиони евра, што е највисоко ниво досега. Само во последниот четврт квартал во 2018 имаме странски директни инвестиции од над 311 милиони евра. Во 2018 година над 250 домашни компании добија финансиска поддршка преку Планот за економски раст. Во 2019 година очекуваме тој број на компании да се зголемува. Ова е силна потврда на нашата јасна визија и стратегија со која градиме силна економија која ќе нуди шанси за сите. На самиот крај, сакам уште еднаш да му се заблагодарам за срдечното гостопримство на директорот и да ја пренесам пораката дека Алкалоид продолжува да биде нашиот македонски бренд на кој сите се гордееме и да посакам уште многу нови успеси, инвестиции и инвестициски активности на оваа наша реномирана компанија. Благодарам. Благодарам.